Можеме да си кажеме една убава работа, добра вест за Македонски Брод, кој веројатно некои ја знаат, некои не. Се донесе одлука од страна на американската компанија да се купи земјиште во близина на Македонски Брод. Земјиштето се купи. На почетокот на декември почнува со градба нова фабрика тука во Македонски Брод, на 5 километри од градот. Ова ќе биде прва поголема нова фабрика по повеќе децении која ќе се гради во Македонски Брод. За економски развој, за нови вработувања, обезбедување на сигурност на 200 вработени, тоа се 200 семејства од ова место. Инвестицијата е на компанијата Broadstone Defense, американска компанија од Вашингтон, Соединетите Американски Држави, која ќе произведува муниција, огнено оружје, панцири и слично за потребите на американската војска, за НАТО земјите и слично. Иако државата беше зафатена со политичка криза, ние не престанавме да работиме и да се бориме на полето на инвестициите. Првичниот контакт со компанијата беше остварен пред околу една година, по што следеа низа активности и детални анализи, за да во август ја донесат финалната одлука за инвестиција во Македонија. Во конкуренција беа разгледувани и повеќе други држави како можни локации за инвестирање, но одлуката е донесена токму за Република Македонија, поради стратешката локација и одличната бизнис клима која има создадено Република Македонија.